19. февруари 2022 година, термин за саботното издание на Флеш вести на КТВ телевизија. Продолжува да расте бројот на ковид позитивни. Во Кавадарци вчера беа дијагностицирани 43 нови случаи, со што бројот на позитивни од почетокот на пандемијата достигна близу 10.000 ковид позитивни. Во моментов активни се 330 случаи. Во Неготино има активни 141, а во Демир Капија 14 случаи. Општина Кавадарци продолжува со расчистување на дивите депонии. Со механизација, вчера се чистеа диви депонии кои несовесни граѓани ги направиле во село Ваташа. Представниците на владата и на пензионерите вчера излегоа со позитивни оцени од средбата што ја има околу зголемување на пензиите и најавија дека се работи на трајно решение кое ќе овозможи нивен пораст. Од страна на представниците на пензионерите беше истакнато дека очекуваат највисоко историско зголемување на пензиите, а од владата дека решението кое ќе се договори нема да ја загрози стабилноста на пензискиот фонд. Од партијата на пензионери посочија дека се за доволни од високото разбирање на владата за проблемите на пензионерите и за решавање на нивниот правен и социјален статус. Никако нема да направиме решение кое ќе значи за две години нестабилност на пензискиот фонд, рече вице-премиерот Фатмир Битики. Јавноста вчера сведочеше на деструктивноста на ВМРО-ДПМН. Блокадите на законот за наставници и стручни соработници во основното и средното образование на вчерашната седница на Комисијата за образование, наука и спорт се претворија во обиди за физичко насилство и хаос. Реагираат од СДСМ и додаваат дека срамно и безобразно било однесувањето на пратениците на ВМРО-ДПМН кои не дозволуваат да почне расправата за овие измени. ВМРО-ДПМН е цела година блокира измени со кои над 27.000 наставници и стручни соработници ќе добиваат повисоки плати, а околу 4.700 од нив ќе добијат трајно вработување, истакнуваат од СДСМ. Насилието на СДСМ и тензиите во собранието се затоа што законот за наставници овозможува партизација и нема зголемување на платите на наставниците, одговараат од опозиционата ВМРО-ДПМН и прашуваат зошто СДСМ е заинтересирана за овој закон, па сака да го донесе дури и по цена на кршење на деловникот за работа на собранието. Вчера во 13:20 во Неготино врз основа на судска наредба полициски службеници од полициска станица Неготино го привеле за 46 години од Неготино за издржување казна затвор. Лицето било спроведено во казнено поправната установа затвор Гевгелија за издржување на казната, информираат од МВР. МВР продолжува со засилените акцијски контроли во сообраќајот. Вчера биле изречени 289 санкции за брзо возење и околу 100 за непропуштање пешаци на пешачки премин. Акциите ќе продолжат и во наредниот период, велат од полицијата. Од спортот, екипата на Euronikel не успеа да се пласира во полуфиналето од купот Благоја Георгиевски Буштур, откако вчера во четвртфиналето загуби од Академија ФМП со резултат 91:88. Променливо облачно со слаб думерен ветер претежно од западен правец е прогнозата за утре, а температурата ќе се движи од 5 до 17 степени. Во вторник се очекуваат пообилни врнежи од дожд кои поради заладувањето на планините и на некои повисоки места ќе бидат од снег. Ќе дува засилен северен ветер што ќе предизвика дневните температури да бидат пониски и во следните денови. Следевте Флеш вести на КТВ, имајте пријатен викенд со нашата програма.